По повод новогодишните празници, градоначалникот на општина Битола Владимир Талески традиционално ги посети децата во Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух, говор и глас, Заводот Кочо Рацин, како и Домот за доенчиња во Битола. На децата во овие установи, градоначалникот заедно со Дедо Мраз им поделија новогодишни пакетчиња. Голема благодарност до институциите кои што се грижат за децата, затоа што практично нив им треба топлина и љубов. Овие луѓе прават една навистина исклучително многу важна, значајна работа, така што сигурен сум дека барем еден дел овие дечиња компензираат од љубовта и топлината што би требало да им ја дадат нивните родители. Без исклучок на сите даваме услови за сите наши граѓани. Се надевам дека и овде условите максимално се одлични за да може да се развиват и оваа категорија на деца, но на крајот, Нова година и Божиќите празници се за сите. Домот за доенчиња во Битола во текот на целата година има одлична соработка со општината, од која добиваат голема поддршка. Оваа година неизбежно, како и минатата, како и претходните, новогодишните пакетчиња се особена радост за дечињата сместени во институцијата, бидејќи соодветно треба да се израдуваат како и децата кои што се во семејните средини. Истовремено го искористив моментот со градоначалникот накусо да продискутираме или да начнеме одредени теми кои што верувам дека ќе бидат интересно поле за соработка во годината што следи. Тоа е проблемот на грижата за дечињата над 3-годишна возраст, посебно децата кои што се со потешки пречки во развојот, односно вложувањето и инвестирањето во така наречени мали групни домови кои што ќе дадат соодветна поддршка за децата од оваа возрастна и здравствена категорија. Во текот на посетата, Дедо Мраз ја искористи приликата на сите граѓани на Битола да им упати искрени честитки по повод новогодишните празници. Посакувам на овие дечиња да се згрижат во свои домови, да си најдат свои нови родители и што помалку дечиња да имаме во домов за доенчиња. Душата ми е превозбудена, но сакам да подарам многу љубов и барам од сите вас многу љубов за сите дечиња и за сите нас, да бидеме сплотени како едно, да живееме како едно, да нема разлики меѓу нас. На крај градоначалникот Талески на сите им посака среќни новогодишни празници и многу здравје и среќа во наредната 2016 година.